Министерството за внатрешни работи расветли уште еден случај за подметнување бомба под Мерцедес на сограѓанин од Кочани, при што предизвикал експлозија и уништување на Мерцедесот. Имено за подметнување бомба во февруари 2011 година, кога беше уништен автомобилот Мерцедес во Кочани, полицијата го сомничи 21-годишниот БМ. Против него, полицијата поднесе кривична пријава за предизвикување општа опасност. Секторот за внатрешни работи Штип, по преземените мерки и дејствија, до Основното јавно обвинителство поднесе кривична пријава против 21-годишно лице од Кочани поради постоење на основано сомнение дека сторил кривично дело неовластено изработување, држење, посредување и тргување со оружје или распрскувачки материи и кривично дело предизвикување општа опасност. Имено, пријавениот на 15 февруари 2011 година, откако неовластено набавил рачна бомба кашикара, постар модел, со запалка од рачна бомба М75, отишол на улицата Гоце Делчев во Кочани и во дворното место од семејната куќа на лице од Кочани, позади задното лево тркало од неговото патничко моторно возило Мерцедес, ја поставил бомбата и употребил непозната запаллива материја, при што дошло до експлозија и опожарување на возилото, со што предизвикал и значителна опасност по животот и телото на луѓето. Долгата полициска истрага во изминативе неколку години утврдила дека лицето БМ набавило рачна бомба кашикара, па на 15 февруари 2011 година отишол до дворот на семејната куќа на нападнатиот на улицата Гоце Делчев во Кочани, пошто ја поставил бомбата зад задното лево тркало на Мерцедесот. Експлозијата и пожарот што избувнал потоа го уништиле автомобилот. Настанот сѐ уште го паметат жителите од улицата Гоце Делчев кон бавчалукот, а низ градот сѐ уште се коментира за причините на подметувањето на бомбата кашикара.